Скопје, нека слуша Македонија, нека се тресе оваа зграда и тие што се кријат во неа, нека разберат дека народот се крена, дека народот си дојде по своето. Хајде! Почитувани граѓани, драги мои пријатели, вечерва се требаше да биде поинако. Требаше да биде празнично. Во свечена атмосфера да ги промовираме нашите кандидати и изборната програма. Вечерва требаше да бидеме на градскиот стадион, да ги наполниме и трибините, и теренот, да направиме вистински празник за очите, нешто што досега не е видено. Така требаше да биде и да бевме нормална, демократска држава, така и ќе беше. За жал, Македонија со години наназад ниту има нормална власт, ниту е земја со демократија. Стравот на власта, стравот од народот го победи разумот. Ако ни го дадеа стадионот, како ли ќе лажеа дека има не 60, туку 6.000 луѓе? Како ли ќе го преживеа срамот, кога ќе го споредеа тој величествен собир со нините јад и беда, кога го пуштаа и кога се бркаа по терено да се најда да си пружат рака? Затоа сме вечерва тука. Ако не може на градски, тогаш и може и мора пред владата. Ако не може свечено, ќе биде протесно. Па нека не бројат колку сакаат. Тие нас вечерва, а ние нивки ги преброиме на 5 јуни. А за градски стадион, воопшто да не се сомневате. Ви давам збор, ви ветувам, ќе го наполниме, таму ќе ја славиме победата. Драги пријатели, 3 недели не делат од денот на големата одлука. На 5 јуни, вие, почитувани граѓани, ќе треба да решите. Не кој да биде власт, току дали ќе ги оставите работите во оваа земја такви какви што се, или ќе ги смените на подобро. Преку вашиот глас ќе соопштите дали сте задоволни со живеачката, или ќе се решите за подобар, посигурен живот. На 5 јуни, од 7 часот наутро до 7 навечер, но внимавајте, само во тие 12 часа, вашата судбина и днината на вашите деца ќе биде во ваши раце. Искористете ја таа шанса, не пропуштете ја таа прилика, не дозволувајте друг да одлучува за вашите животи. Ова е битка во која не може и не смее да има неопределени. Кога ќе застанете за гласачкиот параван, почувствувајте се како слободни луѓе. Отфрлете ги сите закани, уцени и заплашувања. Послушайте ги само својот разум и своето срце. Само така ќе бидете сигурни дека ќе донесете одлука со која ќе се гордеете, а не одлука од која ќе се срамите. Само така ќе се почувствувате дека сте победници и ќе живеете во победничка Македонија. Почитувани граѓани, драги пријатели, вечерва ја слушнавме Рамила која ни говореше за тоа како и што ќе работи новата влада на Република Македонија. Ги слушнавме и Зоки Заев и Зоран Јовановски кои говореа
за програмските цели на СДСМ и нашата коалиција. А сега, слушнете од мене. Зошто на 5 јуни ќе победиме? Ќе победиме затоа што мора да запре пропаѓањето на македонската економија. Затоа што за 5 години една фабрика не изградија. За 5 години еден километар автопат не направија. Еден енергетски објект ниту почнаа, ниту завршија. Затоа што слободните индустријски зони останаа празни ливади, а странскиот капитал бега од Македонија како да сме заразена земја. Затоа што додека Сали Бериша и Хашим Тачи пуштаат автопат Тирана-Приштина, додека Борис Тадич пушта нови мостови на Дунав, додека Бојко Борисов гради атомска централа во Белане, Груевски сече ленти на тениски игралишта од 5000 евра. А Ставевски промовира пластични канти за ѓубре, а и тие купени со кредит. Затоа што за 5 години бруто надворешниот долг на земјата го зголемија од 2 милиарди 370 милиони евра на 4 милиарди 300 милиони евра. А тие пари ќе мора ги да ги враќаме сите ние. Секое наше семејство, секој наш човек. Мора да победиме и ќе победиме затоа што мора да запре осиромашувањето на македонскиот граѓанин. Затоа што имаме рекордна неработеност. Затоа што секое трето наше семејство живее во беда и се бори за гол живот. Затоа што бронзата од спомениците не се мачка на леп и сонија, не може да се нахранат градните успи. Затоа што со владините реклами и спотови не може да се купат лекови, не може да се платат операции, а луѓето не умираат по болничките ходници. Затоа што за 5 години цената на левот се зголеми за 55%, на брашното за 90%, на шекерот за 82%. За 5 години цената на струјата се зголеми за 46%, на парното за 82%, на дрвата за грејење за 45%. Мора да победиме и ќе победиме затоа што не може една мала група луѓе да си ги лечи своите лични комплекси и фрустрации преку грбот на цел еден народ, на 2 милиони граѓани на оваа земја. Затоа што законската формулација злосторничко здружување за стекнување на противправна имот и корист е како измислена за Груевски и фамилијата. Затоа што изрекетираа се живо, испокрадоа кај стигна, од Македонија направиа пералница за пари. Затоа што насилнички поклопија цели бизниси, од дискотеки до кафичи, од фитнес клубови до такси служби, од шпедиции до рекламни агенции. Затоа што нивните бодигарди газат луѓе на партизанска и воопшто не одговараат. Затоа што од криминалци направија полицајци, а од новинари деликвенти, од честни лекари дилери со дрога, од вредни тутунари си лежи. Мора да победиме и ќе победиме. Затоа што не поделија и раскараа како народ, како никој и никогаш досега. Затоа што ги поценуваат интелигенцијата, нон-стоп не третираат како проста маса што може да ја лажат како сакаат. Затоа што секој свој криминал, од јарболи преку споменици до музеи на вода, ни го продаваат како патриотизам. Затоа што секоја своја глупост, од хунзите преку колективни ДНК анализи до бунарот во Пањурци, ни ја прикажуваат како борба за национален идентитет. Затоа што кон јавните административци се однесуваат како да им се аргати, кон судиите како да им се изметјари,
кон професорите и лекарите како да се криминогени елементи, обшествено зло. Затоа што од црквата направија партиска испостава, затоа што од центарот на Скопје направија Дизниленд, затоа што наместо еден плоштад заеднички кој ќе не поврзува, направија два што ќе не делат, еден македонски и еден албански. Затоа што за нив човечките животи не значат ништо, гинат работници, се плаќа данок во крв, само за да може Груевски да истече уште некоја лента пред избори. Затоа што ја изгазија автономијата на универзитетот. Затоа што ако денес кажеш дека во малоста си бил првенец на генерација, или не дај Боже дека си дипломирал со висок просек, веднаш те прогласуваат за дете на црвената буржуазија. Затоа што основен критериум за нивната нова преробеничка елита е да си повторуваш и вечи студент. Мора да победиме и ќе победиме затоа што не понижија како народ, како луѓе, не сметаат за кукавици, мисла дека им се плашиме и дека со страф може да не владеат. Затоа што со сила и закани ги тераат луѓето да се запишуваат на списоци и да гласаат за нив. Ке победиме затоа што, ако уценуваш човек со работно место да гласа за тебе, е кршење на закон и кривично дело. Но ако некого уценуваш со инвитро оплодување, со рожба во фамилијата, е Божји грев и на ово и на оној свет. Затоа што со овој начин на гласање во диаспората го посрамотија секој македонец, секој наш начинец ширум светот. Затоа што според бројот на 100-годишни лица на избирачките списоци што ги ставија, можеме слободно да отвориме нова изборна единица на гробишта Бутел. Мора да победиме и ќе победиме затоа што од Македонија, земја за пример и углед, направија земја за посмев пред светот. Затоа што ни го уништија сонот дека ќе седнеме на иста маса, ќе одлучуваме на рамна нога со најнапредните, со најуспешните, со членките на НАТО и Европската Унија. Затоа што заради нив и нивната погубна политика не претркаа сите околу нас, останавме последни, заборавени, изолирани. Почитувани граѓани, мора да победиме. И ќе победиме затоа што ова лудило мора да запре. Затоа што ова што ни се случува не е нормално. Затоа што овој народ заслужува подобро, заслужува известност, сигурност, заслужува идина. Ќе победиме не затоа што СДСМ мора да биде власт, туку затоа што само СДСМ и оваа коалиција ја имаат силата да го прекинат овој кошмар, да ја врата државата на вистинскиот колосек, да ја придвижат Македонија напред. А сега, драги мои пријатели, дозволете да упатам неколку лични пораки на господинот Груевски. И ве молам, бидејќи сакам точно да ме разбере, без свиркање и без викање. Бидејќи тој јавно цело време ми се обрека по име, и јас ќе го направам истот. Никола, гледам дека и ти и твојата партија, наместо да зборувате за сегашноста и днината, многу повеќе сакате да се бавите со минатото, со тоа што се случило во оваа земја пред 10, 15, 20 години. Ајде тогаш таа работа конечно да ја расчистиме. Ако сакаш да зборуваш за 90-тите и транзицијата, тогаш јас сум адресата на која треба се обрекаш. Радмила, Зоран Јовановски, Гордан, Ана, Андреј, Зоки Заев, со таа работа немаат никаква врска.
школа со твоите 9 години во влада, 4 како министер и 5 како премиер. И јас со моите 8 премиерски години сме вистинските соговорници за таа тема. И затоа, барем еднаш одважи се, барем еднаш охрабри се, барем еднаш конечно прифати еден ТВ дуел со мене пред целата македонска јавност. Дефинитивно да расчистиме и за приватизацијата на Фершпет и Скопска пивара, ама и за продажбата на Окта и националната платежна картичка. Да расчистиме и за ТАТ, и за Средмилк, и за Надеж, и за Аналитико, и за председателскиот, и за НАТО самитот во Охрид. Ајде пред целата македонска јавност, ја и ти, да расчистиме и за работењето на Велија, и за работењето на Дзинговци и Стојменовци. И за историската улога на Глигоров, и за улогата на Крјусев и Вујко Тимјалков. Јас и ти, со сите наши одлуки, со сите наши грешки, со сите наши гревови пред целата македонска јавност. Па народот нека оцени, кој е патриот, а кој предамник? Кој гранел, а кој растурал држава? Никола, или прифати го овој предизвик, или замолчи на оваа тема за секогаш. Немаш право повеќе да зборуваш. Почитувани граѓани, драги пријатели, секој од нас кога бил мал имал свој идол. Сакал кога ќе порасне да биде како некого. Многумина ми велат, а после се што видовме и слушнавме, ми изгледа дека се во право. Дека животната желба на Никола Груевски била да стане Бранко Црвенковски. Може би човекот стварно сако, ама желбите се едно, а можностите се сосема друга. Евеа конечно шансата. Никола, еве, најпосле имаш прилика да ти се исполни сонот, да застанеш рамо до мене. Направи го истото што го направив јас. Откажи се од власта, откажи се од државните функции. Ајде, јас и ти заедно да ја спасиме Македонија и од Грујо, и од Бранко. Ајде! Ајде барем еднаш биди голем човек. Ајде барем еднаш биди како Бранко. Почитувани граѓани, драги пријатели, 5 јуни за нас како народ и како држава е средба со собствената судбина. Ден на големата одлука на историскиот избор. Ке не биде или не. Ден што не се пропушта. И затоа, на 5 јуни победа! Само победа!